Imaliśmy bezbroj akcji. Imaliśmy biegalskie akcje. После войни разурнувања во Втората светска војна, па после се појави еден мирен период и, на жалост, од формирањето на нашата држава пак паѓаме во големи искушенија, бидејќи имаме и поплави, имаме и несреки и ние секој пат ускокнуваме да му помогнеме на населението, на општини, на целиот наш Струмички регион и, се разбира, и на населението од Република Македонија. Значи, изразај голема благодарност до сите волонтери кои што ги знаеме и кои што не ги знаеме. Ние денес ќе доделиме признанија на најголемите активисти, но може би повеќе заслужуваат и тие што не знаеме колку дали од себе, бидејќи секогаш човекот кој што носи црвен крст на кошулата го носи и во срцето. Еднаш да се заразиш со болеста на црвен крст, никој пат нема да оздравиш позитивно. Јас сакам да кажам дека еве денес по шести наш традиционален пат на светскиот ден на кръводарувањето доделуваме благодарници на сите оние кои несебично ја дадоа крвта за да може да спаса човечки живот и исто хуманоста да ја подигнат уште еднаш на еден висок пиедестал. По повод светскиот ден на кръводарувањето денес се доделуваат благодарници за 5, 10 25 пати, 50 пати и 75 пати имам исто така една благодарница. Се надавам дека тоа е нешто минимално, една скромност што можеме да ја посветиме кон нив, бидејќи тие дават уште многу повеќе, но од нас една благодарност да ја дадеме почет за сето оно што го даде спрема сите луѓе во нашата општина и исто така што рековме и во Републиката.